Сакам да ви кажам нешто. На почетокот на оваа емисија сакам да ви сугерирам дека за да ја искористите само дисциплината во најголема мера, морате да имате еден систем според кој ќе постапувате. Морате да имате план. Морате да обезбедите умот постојано да ви биде преокупиран со сите нешта и сите околности и сите желби по ваш избор, а строго надвор од него да ги држите работите што не ги сакате. Затоа само дисциплината е од најголема важност, за да си го држите умот фиксиран на оние работи што ги сакате во животот, а надвор од него да ги држите работите што не ги сакате. Дали знаете дека повеќето луѓе го минуваат целиот живот, а при тоа во нивните умови доминираат работите што не ги сакаат? Стравот од лошо здравје, стравот од сиромаштија, стравот од критика. Ако сакате да дознаете кој е дедото на сите стравови, тоа е стравот од критика. Мислам дека порано, на почетокот кога првпат го започнав моето истражување, тоа беше мојот најтежок камен на сопнување. Се плашев што ќе речат тие. Никогаш не дознав точно кои беа тие, но секако се плашев од нив. Мојот метод за остварување самодисциплина се состои во она што јас го нарекувам 8 принца, 8 имагинарни суштества што си ги создадов и си ги поврзав со моето внатрешно его, а нивната должност е да ме снабдуваат со се што ми е потребно за да бидам среќен и успешен и просперитетен и здрав. И вам ви ја препорачувам таа техника, но ако предпочитате некоја друга, можеби и вашата идеја ќе функционира исто толку добро. Вашата награда за тоа што ќе си го преземете сопствениот ум и што ќе го држите фиксиран на работите што ги сакате се состои во тоа што ќе владеете со сопствената судбина со помош на водството од бескрајната интелигенција. И, треба да кажам, тоа би требало да ви биде една доволно добра награда. Единствената намера на Создателот во поглед на луѓето била секое човечко суштество да има целосна контрола врз сопствениот ум и да го насочува тој ум кон постигнување на она што конкретниот поединец смета дека е неопходно за да се постигне успех и спокојство на умот. Понекогаш ние го прифаќаме тој голем прерогатив, а тоа несомнено е најголемата работа на светот. Ја преземаме контролата врз нашиот ум, но не го насочуваме за да ги постигнеме работите што ги сакаме, туку за да ги постигнеме работите што не ги сакаме. Казната за тоа што не сте ја презеле контролата над сопствениот ум, што не сте го дисциплинирале, се состои во фактот што ќе станете жртва на случајните ветришта на околностите кои ќе останат за секогаш надвор од вашата контрола. Со други зборови, ако не научите да бидете господари на сопствениот ум и да го задржите фокусиран на нештата што ви се корисни, држејќи ги настрана нештата што не ви се корисни, во животот ќе бидете развејани на сите страни, онака како што се развејани лисијата од ветрот. Можеби ќе ви биде поинтересно да ви кажам дека додека ја градев науката за успехот, јас морав одново да го изградам и Наполеон Хил. Тоа беше една извонредно тешка задача зашто морав да започнам речиси од нула, можеби и од под нулата. Но барем се изнакачував. Со користење само дисциплина морав одново да си го изградам карактерот во поглед на 13 различни точки. Сакам, додека зборувам, внимателно да ги следите тие 13 точки, да ги споредувате со вашиот случај и да видите каде можете да извлечете придобивки од користењето само дисциплина, како што морав јас во мојот живот. Најпрвен порано, во почетокот, немав само доверба. Можеби нема да поверувате знаејќи ме денес, но немав. Јас верував во речиси се друго, освен во Наполеон Хил. Си мислев дека кога само би можел да остварам соработка со Хенри Форд и со Томас Едисон и со други луѓе како нив, лична соработка со нив, можеби тогаш би можело да остварам големи постигања, дека би можел да постигнам исто толку важен успех колку што постигнале и тие. Се трудев да добијам таква соработка и копнев по неа, а подоцна сватив дека не ми била потребна. Сватив дека можам сам да ја завршам работата ако доволно верувам во себе. Второ,
Морав да се здобиам со дисциплина врз себе за да ги совладам 7 основни страва, а особено стравот од сиромаштија и стравот од критика. Сакам да ви кажам дека тоа беа два големи камена на сопнување. Не дотуркав многу далеку во животот се додека не научив да ги совладам. Кога сега некој ме критикува, јас не се лутам, а порано се лутев. Туку почнувам да се преиспитувам. Најпрвен го испитувам човекот што ме критикува за да видам дали е способен за интелигентна критика. Ако е, тогаш целосно се преиспитувам себе си за да видам дали критиката е заслужена и многу често откривам дека навистина е. Имам научено да се подобрувам од година во година, уживајќи ги придобивките од критиките што ги добивам од другите луѓе. Трето, морав да применам самодисциплина за да ги отстранам ограничувањата што си ги имав самиот наметнато. Би било интересно, пријатели мои, ако еден ден седнете и направите попис на местата и околностите каде што се ограничувате себе си, почнувајќи на пример со вашите приходи. Луѓето со одреден степен на приходи остануваат практично на истото ниво во текот на целиот живот, главно затоа што не ги покачуваат тие граници и не се стремат кон нешто поголемо. Во една голема земја како оваа, каде што постои изобилство можности, нема причина некој да се ограничува себе си во поглед на неговите приходи. Четврто, морав да применам само дисциплина за да ја осознам и од срце да ја прифатем мојата исклучива моќ да си го користам сопствениот ум и да го насочам кон оние цели што ќе ги изберам. Ке се осмелам да сугерирам дека меѓу вас слушателите нема човек кој не ја направил грешката да пропушти да ја зграпче таа моќ и кој сега нема потреба да започне да се го дисциплинира умот до степен кога ќе завладее со него и ќе го насочи кон работите што ги сака во животот и кога нема да му дозволува да талка низ околностите што не ги сака. Во тој поглед морав да се дисциплинирам себе си во текот на неколку години, а сега се прашувам како стоите вие по тоа прашање. Нема да побарам да кренете рака, ниту да гласате, ниту да ми кажете. Ке ве замолам искрено да размислите за тоа во сопственото срце и во сопствениот ум. До кој степен управувате со сопствениот ум? Пето. Долго време морав да применувам само дисциплина за да се поврзам со славата и со материјалните богатства во дух на понизна благодарност. Ако доволно напорно работите и ако работите интелигентно и ако ја користите оваа филозофија и ја применувате, може да дојде денот кога ќе бидете славни и можеби побогати отколку што треба да бидете. Тоа е моментот во кој ќе треба да се пазите многу внимателно, затоа што ако постигнете слава и богатство, а заедно со тоа не постигнете и благодарност, многу е веројатно дека нема да уживате во таа слава и тоа богатство. Имаше време кога ќе дадев огромна сума да ги имам признанието и славата што денес ги имам. Но да ги имав тогаш веројатно не ќе бев толку благодарен колку што сум денес, затоа што можам да ве уверам дека патот низ кој што ги постигнав тие работи беше долг и тежок. Шесто. Морав да применам само дисциплина за да го посеам семето на услуга пред да се обидам да го ожнеам житото на наградата. Секако сум убеден дека повеќето од вас ќе треба многу да внимаваат на ова. Поголемиот дел од луѓето во светот треба да се дисциплинираат себе си така што ќе сватат дека пред да можат да жнеат, ќе мораат прво да сеат. Повеќето луѓе во светот денес се обидуваат да жнеат пред да сеат. Со други зборови, се обидуваат да добијат нешто за ништо или се обидуваат да добијат нешто за цена помала од неговата вредност, се обидуваат да се испазарат на пазарот на животот. Можам искрено да ви кажам дека во животот нема пазарење. Сите вредни нешта што ги добивате имаат на себе прикачено цена. А ако не ја платите таа цена, нема да го добиете тоа нешто, ќе добиете некаква замена, нешто што изгледа како тоа, но што не е толку добро. Седмо. Морав да применам само дисциплина во смисла на тоа што знаев да подарам 90% од своето време, а да продадам само 10% од него.
Сакам да ви кажам дека тој сооднос беше лош. Денес постојат многу луѓе што ги знам на кои во животот не им оди баш најдобро зашто раздаваат преголем дел од нивните услуги. Во оваа филозофија јас се залагам да се направи чекор повеќе. Да се направи повеќе отколку што ќе ви се плати. Но исто така се залагам дека откако ќе го направите тој чекор повеќе и откако ќе дадете корисна услуга, треба да се погрижите животот да ви возврати во една или во друга форма, дека не треба да се занемарувате себе си. Мислам дека можеби да продавате 90% од вашето време и да ги подарувате другите 10% е еден сооднос што е горе-долу правилен. Број 8. Морав да применам само дисциплина во врска со погрешното верување дека за успех е доволно целите да ви бидат честни и искрени. Ако верувате во тоа, пријатели мои, заборавете таа идеја. Се разбира, да имате честна и искрена цел е многу пожелна, доблесна, карактерна црта, но не е доволна за да се обезбеди успех. Кон тоа морате да додадете други работи. Да се изразам точно. Морате да го имате сето она што е содржано во 17 принципи на успех пред да можете да бидете сигурни дека ќе успеете во овој свет. Во најмала рака морате да примените некоја комбинација на тие 17 принципи. Пред неколку години направив една анкета во државните домови за сиромашните во Вирџинија и дознав дека речиси сите луѓе во тие јавни установи кои што беа згрижени од државата беа таму зашто беа честни, секако дека беа, но тие не се грижеа за нивните сопствени интереси, ниту за нивните сопствени права. За да успеат, мораа да имаат уште нешто освен честа. 9. Морав да применам само дисциплина во врска со мојот неуспех, да си го планирам и покорисно да си го користам времето. Нема да ве замолам да кренете рака за да видам колку од вас имаат временски распоред според кој работат, но ќе ви предложам да размислите за важноста да имате таков распоред. Ако немате таков распоред, направете си. Распоредете си го времето така што да постои одреден дел од него што ќе го посветите на секое од неопходните нешта што сакате да ги постигнете во животот. Не дозволувајте ништо да ви се вмеша во тој план. 10. Морав да применам само дисциплина за да се придржувам до мојата главна цел во животот, особено во текот на првите 20 години откако започнав со моето истражување на успехот. Имаше моменти кога добивав атрактивни комерцијални понуди за да ги користам моите таленти и мојата способност за да заработам пари и да се повлечам од создавањето на оваа филозофија. Секој пат кога речиси ќе му се предадев на искушението да одлетам од мојата патека, успевав да останам на неа. Да издржите да не одстапите од вашата јасно определена голема цел во текот на 20 години, а за тоа да не добивате ни долар ни цент, не е лесна работа и сакам да ви кажам дека од вас бара голема самодисциплина. 11. Ми требаше само дисциплина поради недостигот на трпение. На почетокот немав баш многу трпение. Не знам дали вие сега имате премногу или не, ниту дали јас имам доволно, но можам да ви кажам една работа. Имам многу повеќе од порано. Ако сакате да бидете среќни и да имате спокоен ум и да живеете во хармонија со луѓето во овој хаотичен свет, треба да имате големо трпение. Треба да имате големо трпение во врска со работите што се случуваат денес во високите институции на Соединетите држави. Секој ден се случува нешто што го става на проба трпението на граѓаните. Мораме да бидеме трпеливи. Број 12. Морав да применам само дисциплина за да си го поправам тоа што пропуштив да ја ценам и да ја изразувам благодарноста за моето нематеријално богатство. Се прашувам, колку мина од вас воопшто го направиле тоа некогаш во својот живот, да го оцените своето нематеријално богатство. Не зборувам за оној вид богатство што можете да го ставите во банка. Во текот на моето истражување при градењето на науката за успехот соработував со повеќе луѓе,
повеќето интелигентни и успешни луѓе отколку кој било филозоф или автор или предавач во историјата на овој свет колку што ми е мене познато. Долго време, барем во текот на првите 20 или 25 години како возрасен човек, не ја ценев прекрасната можност што ја имав и во мојата категорија на богатство, не ги вклучував прекрасните придобивки од искуствата што ги добивав од луѓето што ми помогнаа. Со други зборови, немав развиено остро чувство за благодарност. Мислам, пријатели мои, дека ако немате остро чувство за благодарност за благословите што ги уживате и ако немате остро чувство на лојалност кон оние на кои им должите лојалност, вие сте сиромашни без разлика на тоа што друго може би имате во животот. 13 и последно, морав да применам само дисциплина за да ја контролирам мојата силна желба да покажам дека сум богат. Ми беа потребни 2 големи имота, еден во планините Кетскил и еден во Флорида, како и 2 автомобила Rolls-Royce од по $22,500 секој, за да ги научам до блестите на едноставниот стил на живење. Доста тешко ми е да признам, но сега сепак морам да ви кажам дека имам направено и некои грешки. Не верувам дека лесно ќе најдете некаде луѓе што живеат поедноставен живот од животот што денес го живееме господја Хил и јас. И уживаме, имаме слобода, имаме спокој на умот, имаме здравие, имаме се што ни треба или што сакаме или можеме да го користиме. Порано знаев да се оптоварам со многу работи што не ги користев. Мислев дека тоа е потребно за да поставам фасада, за да му покажам на светот дека не само што ги предавав правилата за успех, туку дека можам и да ги демонстрирам. Сега на тоа прашање веќе не гледам така. Благодарение на самодисциплината имам научено да бидам ист во сите околности. Го кажувам она што го мислам и го мислам она што го кажувам. Ако сакам да возам стар, ефтин автомобил, можам да го направам тоа. Не морам да имам нов Rolls-Royce. Ако сакам да се појавам на јавно место во работна облека наместо во свечен костум или смокинг, нешто што досега често го правам, всушност, веќе немам ни смокинг, ни свечен костум јас. Можам да го направам тоа. Јас се имам дисциплинирано себе си да бидам јас, да бидам Наполеон Хил, да не се обидувам да имитирам некого за каква било цел. Ќе ви треба многу самодисциплина за да влезете во овој начин на размислување. Додека ги слушате овие 13 точки, ја сознавате важноста на самодисциплината. Без неа човек само талка низ животот. Без неа човек само го следи патот на најмал отпор, како што прават сите реки во сопствена полза и за жал некои луѓе на сопствена конкретна штета. Сакам да ја нагласам потребата човек да се дисциплинира себе си во врска со едно конкретно прашање, тоа е прашањето на користењето на времето. Времето е голем универзален лекар за човечките проблеми, а неговиот главен инструмент е енергијата која поврзува се со секое друго нешто во универзумот. Мораме да примениме само дисциплина за да го контролираме нашето користење на времето. Времето е голем исцелител на раните и физичките и менталните. Тоа ги претвора сите причини во нивните соодветни ефекти. Постојат некои работи што ги сметаме за проблеми и непријатности и недостатоци и неволји, дами и господа, а што може да ги излечи само текот на времето. Ништо друго не може. Морате да научите да одвоите време за вашите неволји и вашите разочарувања. Морате да научите да одвоите време за се. Времето ја менува и рационалната младост со зрела возраст и мудрост. Зар не е чудесно да се знае дека времето ги менува грешките на младоста со мудроста на староста? Кога ќе слушнете некого како се жали што старее, треба да му ја соопштите веста дека заедно со старењето добива и соодветно количество мудрост, каква што била намерата на природата и дека тоа е голем благослов. Времето може да ги претвори раните на срцето и фрустрациите на нашиот секојдневен живот во храброст, издржливост, разбирање.
Без оваа љубезна и милосрдна услуга повеќето поединци би били изгубени во раните денови на нивната младост. Колку е ова апсолутно точно. Ако се осврнете на деновите на вашата младост, можете да видите дека да не сте го имале времето на ваша страна, ке сте биле вистински повредени. Времето ги зрее житото во полето и плодовите на дрвјата и ги подготвува да послужат како храна и издршка на човекот. Времето им дава на усвитените глави шанса да се оладат. Зар ова не е извонредно? Мислам дека овој факт треба да се нагласи. Кој од нас не бил толку несреќен за да не му требало малку да се олади? Времето ни помага да ги откриеме големите закони на природата со помош на методот на обид и грешка и да извлечеме корист од грешките на нивните проценки. Времето е нашиот најскапоцен имот затоа што никогаш не можеме да се потпреме на ништо повеќе од една секунда. Тоа е се на она што со сигурност можеме да сметаме на една секунда во даден момент. Времето е средство на милост со чија помош можеме да се покаеме за нашите гревови и грешки и од нив да извлечеме корисни сознанија. Всушност, можеме да ги претвориме нашите гревови и грешки во предности, а тоа можеме да го направиме само низ времето. Времето им помага на оние кои правилно ги толкуваат законите на природата и кои ним им се приспособуваат како на патокази за правилните животни навики. Но времето ги шиба со тешки казни оние што ги игнорираат или што ги пренебрегнуваат тие закони. Времето е главниот ракувач со универзалниот закон за силата на космичката навика. Тоа е зацврстувач на сите навики и на живите суштества и на неживите нешта. Времето е и главниот ракувач со законот на компензација, преку чие што функционирање секој го жнее она што го сее. Времето не го спроведува законот на компензација секогаш брзо, но дефинитивно го спроведува според фиксни навики и образци што филозофот ги разбира и според кои тој може, откако ќе испита причината поради која мора да се појават, да ја предвиди природата на предстојните настани. Времето е и главен ракувач со големиот закон на промената, кој ги држи сите нешта на сите луѓе во постојана состојба на движење и никогаш не им дозволува да останат исти 2 минути едно по друго. Оваа вистина е полна со придобивки од фантастични пропорции, бидејќи ги обезбедува средствата со кои можеме да ги поправиме нашите грешки и да ги елиминираме нашите лажни стравови и лоши навики. Осврнете се на искуствата од минатото и земете ги предвид пригодите кога вашето измачено срце не нашло никаква оддишка од неговите болки и страдања, освен преку милосрдната река на докторот Време. Еве, резиме на еден есеј што го напишав, а чиј наслов е "Мојата заклетва пред доктор Време". Број 1. Времето е мојот најголем имот и ќе се однесувам кон него на планска основа која предвидува дека секоја секунда што не е посветена на спиење ќе се користи за моје само подобрување во една или друга насока. 2. Во иднина на загубата предизвикана од тоа што сум занемарил кој било дел од моето време, ќе гледам како на грев за кој морам да се искупам, за да можам во иднина подобро да искористам некој еквивалентен временски период. Јас навистина губам некое време, но обично се обидувам подоцна да го надоместам така што подобро си го користам времето. 3. Сваќам дека ќе го жнеам она што го сеам, па затоа ќе го сеам само семето на давање услуги што можат да им користат на другите, како што можат и мене, и со тоа ќе тргнам по патот на големиот закон на компензација и ќе извлечам корист од тоа. 4. Во иднина така ќе го користам моето време за секој ден да ми носи поголем спокој на умот, а ако тоа не се случи, ќе сватам дека семето што сум го посеал бара преиспитување. 5. Знаејќи дека моите навики на размислување стануваат образци кои ги привлекуваат сите околности што влијаат на мојот живот низ текот на времето,
Ке го одржувам мојот ум толку зафатен со околностите што ги сакам, што нема да остане време што би им било посветено на стравовите и фрустрациите и на другите работи што не ги сакам. Мислам дека ова е можеби најважниот член на оваа платформа. Понатаму, бидејќи сваќам дека моето доделено време на земјава е во најдобар случај нејасно определено и ограничено, на сите можни начини ќе се трудам мојот дел од него да го користам на таков начин што оние што ми се најблиски да имаат корист од моето влијание и да бидат инспирирани од мојот пример да го користат сопственото време на најдобар можен начин. На крајот, ќе повторувам оваа обврска секојдневно во текот на остатокот од мојот доделен живот и ќе подкрепувам со верувањето дека тоа ќе го подобри мојот карактер и ќе ги инспирира оние врз кои што влијаам исто така да си го подобрат својот живот. Значи, можете да видите дека времето може да направи волшебни работи, но може и да ни се измолкне. За да се направи времето да работи во ваша корист, потребна е будна примена на самодисциплината.